ќе ги вратили Делта сојот PCR тестовите на македонските гранични примини. Комисијата за заразни болести наредната недела ќе решава за тоа како да се заштитиме од индискиот сој кој веќе го има во стотина земји низ светот, помеѓу кои и најчестите туристички дестинации за македонците – Грција, Црна Гора, Албанија и Хрватска. Враќањето на задолжителен тест на границите е само една можност. Останатите вклучуваат враќање на почетокот на пандемијата и следење на случај по случај за да се воспостави контрола, вели за Канал 5 доктор Злате Мехмедович. Ранот кон крајот на август и почетокот на септември е реалност. Прашање е само на кој начин и во колкава количина, во колкав број на ново заразени ќе биде увезена варијантата во некој од земјите кои што ги спомнавте. Земјите кои што сега за нас е таргет земји, интересни земји за овие летни месеци, каде што можеме да отидеме на одмор и да го поминеме убаво на период од 10-15 дена. Меѓутоа тие земји поради тоа што таму имате и туристи кои што се од земјите кои што доаѓаат од висок ризик. Комисијата за заразни болести најави дека ќе има состанок во понеделник, што е добар потек, затоа што треба веќе да се размислува на тоа како да се редизајнираат превентивните мерки, што треба се направи во насока на тоа да се спречи. Поведувањето на PCR тестот за влез во државата е едно од решенијата, меѓутоа постојат и други алтернативни решенија кои што можат да бидат имплементирани со цел да се следи епидемиолошката состојба. Реков, сега се враќаме на почетокот на пандемијата. Сега имаме состојба во која што треба да правиме следење, откривање и изолирање на случаите. Во меѓувреме, Светската здравствена организација го вклучи црвениот аларм за Делта сојот, предупредувајќи дека светот е во опасна фаза од пандемијата поради распрснувањето на индиската варијанта. In those countries with low vaccination coverage, terrible scenes of hospitals overflowing are again becoming the norm. But no country on earth is out of the woods yet. The Delta variant is dangerous and is continuing to evolve and mutate. Delta has been detected in at least 98 countries and is spreading quickly in countries with low and high vaccination coverage, as well as masking, physical distance, avoiding crowded places and keeping indoor areas well ventilated are the basis for the response. And second, the world must equitably share protective gear, oxygen, tests, treatments and vaccines. Досега во земјава вакцинирани се околу 228.000 граѓани или околу 12% од целото население. Доколку се земе бројката од 1.200.000 полнолетни граѓани, овој процент изнесува околу 19%.